По речиси два месеца, Советот на Општина Кичево денеска ја одржа 56-тата седница со повеќе точки на дневниот ред. Советниците без многу дискусија успеа за кусо време да ја завршат седницата и со тоа да заминат на летен одмор. На почетокот едногласно беше усвоена одлуката за измена и дополна на средствата во буџетот на Општина Кичево за 2017 година, а беше усвоена и одлуката за формирање на локална лидерска група за изработка на локална стратегија за локален развој на Општина Кичево за периодот 2018-2023 година. Остатокот од седницата беше наменет за усвојување на повеќе предлог одлуки за дополна и измена на урбанистички планови, и тоа за село Црвевци, за село Орланци заради вклопување на бесправно изграден објект, потоа измена на генералниот урбанистички план за град Кичево заради вклопување на бесправно изграден објект, измена на урбанистичко-планска документација за село Зајас, одлука за отпочнување постапка за изработка и дополна на детален урбанистички план за населба Календерица 1, а беа донесени и одлуки за отпочнување постапки околу изградба на објект со намена Б5, хотелски комплекс на место викано Рибарица, и изградба на комерцијален и деловен објект со намена Б, хотелски комплекс на место викано Десп Нива во село Другово.